Од денеска во Паркот на Револуцијата започнаа деновите на медот кои ќе траат за време на викендот, односно до недела. На повеќе штандови изложени се мед и разновидни пчелни производи кои се нудат по според производителите прифатливи цени за граѓаните. Со оглед на тешката година околу преносите на мед, пчеларите оваа година медот го продаваат по цена од 400 денари, што е за 50 денари поскап во споредба со минатата година. Ние стандардно ги нудиме производите кои се познати на нашите купувачи, на нашите граѓани. Ова година е за нас пчеларите малку послаба, меѓутоа ние правиме напори секогаш да бидеме достапни до граѓаните и затоа можеби имаме и помал број на штандови, меѓутоа квалитетот е исти. Цената на медот е покачена. Според побарувачката и цената се формира моментално 400 денари. Покрај ливадскиот и планинскиот мед, на деновите на медот беше изложен и органски мед кој се продаваше по цена од 450 денари. Годинашнава е една од најтешките години за нас пчеларите. Јас така стално во својот жаргон употребувам лошо, полошо и најлошо. Значи, ова година може да кажеме дека е една од најлошите години. А цената за ние овде е органски штандот, значи се занимаваме исклучиво со органско производство, сертифицирано производство и цената на органскиот мед моментално за нашите потрошувачи овде со намалена цена и го нудиме по 450 денара. На изложбата на мед и пчелни производи, покрај медот, пчеларите има изложено и мед со бадеми, таан мед, како и природни креми за лице, изгореници и други производи кои ги произведуваат од пчелните семејства.